Здраво, Македонија, и добре дојдовте во уште едно издание на Среќно семејство на ЕВН. За почеток, во ова хуманитарно издание на Среќно семејство за 300, 500 и 1000 евра во денарска противредност се натпреваруваат тимови од јавни личности, а средствата кои ќе ги освојат, се извинувам, се донираат на сметките на хуманитарни организации во рок од 60 дена од денот на емитување на емисијата. Денес ќе ги извлечеме и нашите следни натпреварувачи, тројца редовни и шест резервни играчи од базата на учесници кои стекнале право на учество, а тоа пред се е редовно да ги плаќаат сметките за струја на ЕВН. Деталните правила за учество можете да ги видите на страната на Томато Продукција, tomato.com.mk, и ЕВН Македонија, evn.mk. Тоа беше официјалниот дел кој што морав, нели, да ви го прочитам, како не би згрешил нешто, а тука исто така е и моето жири кое што ќе се грижи за регуларноста и на денешното издание. Добра вечер. Сè во ред. Лајкче. Тука се и моите натпреварувачи, јавните личности на позиција број 1, Биба Додева и нејзината ќерка Емануела, скратено Ема. Така. Може така? Ема ќе те викам, многу ми е долго Емануела, јазик ќе ми се врзе. Биба, како сте? Добро, одлично. Настинати, болни, ама добро. Ја, чекај, алергија е во прашање или настинка? Не е алергија во прашање. Инекции примаш? Примам. Да. Да. Да не беше у прашање Борка, немаше да бидам тука. Да, да. Се за Борка. Не, и за Томато, и за ЕВН, пошто ние редовно ни кажаа да си ги плаќаме. Тоа е тоа. Овој кажав пред емисија дека мора да го кажам. Да. Што се случува кај тебе ново, Биба? Ете, имавме успешна, нели, кампања, тоа е Напред Розово. Ти носам една марама, за после гледав дека таму нешто се врзува и после тоа да ми ги врзаат очите. А, договорено, а ја во меѓувреме вака ќе ја врзам. Може, може, да. Се работи за традиционална кампања, нели, Напред Розово. Седма година по ред организирана за подигнување на свесноста за ракот на дојка и оваа прилика, еве, уште еднаш, како јавна личност и како претседател и како жена, ќе ги повикам сите жени да прават редовен преглед и да се обратат, нели, за сите оние информации за можност на бесплатен скрининг кој што веќе ќе се имплементира во нашата држава. Одлично. Ема, да. Колку штедите дома електрична енергија? Зашто така се насмеа? Чекај, те карам, мајка ти. Не гледам, не гледам. Така. Сите гаси светло, секаде гори. Да. Те тера ли да гасиш стварно дома струја? Не, јас треба да гасам. Мене баба ми ме потсетува, Да? Да. А била ти, не. Ти по мајка ти да идеш да изгасиш. Океј. Пријатели. Да, добре. Да. Океј, сега дознав многу работи, фала ти многу. Ова ќе биде искористено во некое понатамошно издание на Среќно семејство. Да, да. На позиција број 2. Не пекла живот. На позиција број 2, како што можете да заприметите, семејството Глумевски. Рубен Смуратовски и Соња Стамболџиска. Џиоска. Стамболџиоска. А, еј, сега ме... Фора ми правиш? Не, Стамболџиоска. Стамболџиоска. Зашто немам цртичка? Со тире. Тоа ти е... Стамболџи тире оска. Тире, па немам тирето. Фали тиренце. Цртичката ми фале. Да. Вие се натпреварувате во името на Пеперутка, Здружението Пеперутка, Здружение за борба против рак и леукемија кај децата. Што се случува кај вас ново на актерски план? Еве, директорот ќе одговори. Повелете, директоре. Вие, колешке. Вие, директоре, слободно повелете. Сега чекаме моментот кој ќе започне. Ништо. Да. Значи, ново, пред, кога беше премиера Чолак, имав јас, на кој датум беше? Пред две недели, да речеме, во Драмски театар. Повелете, дојдете. Сите, ќе ви биде навистина ќе биде забавно. Имаше уште една премиера Безљубни во Драмски театар, наскоро започнуваат две нови претстави да се работат, Сирано де Бержерак и Еригон. Значи, слободно време нема многу. Има, како нема? Има. Помеѓу пробите. Од 12 навечер. Тоа е слободно. Ми се свиѓа. На ефтина струја. На ефтина струја. Соња, кај тебе јас и ти играме, мора да се пофалам, во една претстава Веселата училница. Супер си поминуваме. Затоа ќе може да не погледнат скопјани на 7 јуни, а останатиот дел од Македонија има прилика да не видат. Барем поголемиот дел. Да. Друго што се случува? Па друго е, веќе се случува нешто со новиве две представи во Драмски. Играте заедно во, не се знае. Сега е моментот да се изгревеш. Постојано играме ние заедно. Да. Да. Танго. Сѐ уште не сум дознала каде ќе играм, ама тоа е најново сега што ќе биде. Штедите електрична енергија? Да. Да. Знаеш? А, па јас не знам. Како знаам? Позиција. Штедите во театар електрична енергија. Како? Штедите во театар електрична енергија. Ама вистина сте штедите. Да. На вистина. Да. На вистина. Ова ме интересно. Без рефлектори играме од време на време. Да. Не ги палиме рефлекторите и сега кој види шо види. До генерална проба не се пали свет. Да. И за представа понекогаш. Понекогаш. Секоја трета премиера палиме, представа палиме рефлектори. Позиција број 3. Семејството Тајфовски, составено од Коки од Тајфата, така ми пише, мора да биде. Коки од Тајфата и Владко, Владче, Владец, Владимир. Владимирче. Владимирче. На Галено наречен Стојан. Вие се натпреварувате во името на Здружението Ајнштајн, се работи за здружение за дислексија. Како се чувствувате, пред се прво да ве прашам? Супер, друштвото е. Коги преска видов дека во џеп носиш едно ЦД, ме интересира што е. Молим те и на гледачите да го регистрираат, само да им го покажеме. Зашто стана? Ао, тој ЦД од Тајфата. Станува збор за ново издание некое? Да, ова е првиот албум на Тајфата, излезе пред две недели. Сите продавници низ Македонија и сите наплатни пунктови на ЕВН може да го најдат. Ако се договориме, може и на сметка на Така. Да го Со сметката, добро. Добра идеја. Ќе ти договорам после едно, молам едно состаноче за да се договорам. А, убаво. Убаво ми стои, кажи, види. Добро, чекај, дај да не ти ја потам, зашто топличко не е малце во студиото, еве вака ќе оставам да се исуши во меѓувреме. Владко, кај тебе, Владче, Владец, Стојан. Работиме. Раде, да, работиме, Раде. Со Тајфата, како што кажа Коки, ова ни е најново. Се гордееме на тоа. Сега, мај месец ни е турбо, матурите, свадбите, свеченостите, приватните забави и Тајфата гази само напред. Значи, вие со слободно време слабо сте? Слабо. Така, штедите. Вторник, евентуално. Кој ви е омилен електричен апарат, ме интересира на вас? Сајзер. Сајзер? Тоа е тоа. Коги? Бојлер се знае. Бојлер, тоа е тоа. Да не должам, бива знаете дека се натпреварува во името на Здружението Борка, како што и самата кажа, и испромовира. А сега е време да започнеме и со нашата прва игра, наречена Топка на среќа. Бива, претпоставувам дека си подготвена, спремна. Да, да. Ready to go. Па ми рекоа со еден удар шест коцки. Имаш, добро. Да. Они ти рекле со еден, ама од мене имаш три обида да го направиш истото. Добро, повели на позицијата, треба да оствариш што поголем збир. Така да, на мој знак или твој знак, како сакаш, може слободно да маваш. Мојот знак е сега, а твојот кога ќе дојде. Ока, Ема, ти рече дека ќе се качиш на топката, да. Ајде, поддршка за мама. Мама, мама, ајде, мама. Мама, мама. И озбилна веќе дека. Добро, имаш уште една коцка. Ти! И сега таа таму место? 10, 12. Ајде, шестка една. Сега за сега имаш 12. Ајде. Биба, пази. 12, 16, добре, не е шестка, ама е четворка, може слободно да се вратиш на твојата позиција. Мадам? Ми рекоа што посилно тоа, па добро. Да. Да. Така најчесто оди. Јас го чекам мојот следен натпреварувач. Соња, спремна, така? Да, да. Може да одиш на твојата позиција, зашто ја пополека, не, почнав да се потам. Доста, зашто да се на одма? Леле, Пипи долгиот чорап го игра иначе, еве. Ја колку што знам, Пипи не беше таква напната, нервозна. Да, уствари не беше ни ти напнато, се така со задоволство некако го правиш. Беше силна, со насмевка на лик. На мој знак може. Пази сега. Како? Чекај, чекај. Брукор на фамилијата. Добра си. Три пати така? Три пати, три пати. Ајде, може. Чака, Соња! Добре, чекај, ова е падната веќе. Ова, искрено ти кажам, вака правиме на тоа. И имаш уште еден обид таман. Не да промаши сега, ако може. Да, да, мај, пази, ќе се утеба, леле. Враќа се на твојата позиција, пред да ми се утеба, сега ќе правам. 2, 3, 5, 8, 9, 12. Знам, малце од малце математика. Следниот натпреварувач е на ред. Владко, Владче, Стојан, Раде, Игор, Дејан, Ѓоле, Боле. Спремен си, така? Спремен за акција. Дај се од себе! За Ајнштајн! Пази, коцките не се електрични. Не се типки на сајзер. Може, брат! И ти, едно нешто, добре. Се надевам дека нема да летне некоја коцка позади, на ова вака се прави. Ето, така. Имаш уште два обида, две коцки на располагање. Да, ова беше онака лабаво. Не, ми е гајле. Ај сега како Мајли Сајрус. Седи на, зашто? Ја не знам што се случува денеска во студио. Да, види, 12, 15, 17, 20 и еден, Џое! Можеш да се вратиш на твојата позиција, додека јас го поминувам, нели, оној официјален дел. Значи, 16, 12 и 21 се збировите што ги остварија нашите тимови. Значи, семејството Додев има два поена, семејството Глумовски еден поен и семејството Тајфовски три поена. Време е за втората игра, наречена На слепо. Вива, подготвена? Како не, за ова сум. Ема, подготвена? Знаеш што треба да правиш? Знам. Се ти објаснија? Топки да фаќам, така ми кажа. Топки да фаќаш. Топки да фаќаш, ама без да мрднеш од место. Готово. Ќе треба да се потрудиш да ги фатиш овие топки. Вива! Како магионичар си. Ти си председник, така? Црвените, така. Да. Председател на друштвото. Здружението за борба против Здружението, да? Ема, ти членуваш во Борка Здружението, да? Е, одамна. Одамна? Одамна. Е, па по тој повод, не знам само како се поврзани тие две работи, еве ти наочари низ кои што ништо не се гледа. Да. Не за друго, не можам да гледам дома нонстоп у Борка. Па требаше можда тебе да ти гледа. Иначе. А ти не можеш да видиш дома, Да. ја помислим дека не можеш да гледаш веќе. Инсистирам да си идам у Борка, мајка да се. Така, да, ај намести ги за да не се, да не ти искубам јас. Е, а, држи ги напред. Е, ја ќе пуштам сега, бе, Леле, немој да ми ги нема, нема, нема. пуштиш. Нема. После тоа ќе Ете така. И ништо не се гледа. Ништо не се гледа. Ама се гледа, се гледа. Кај се гледа, бе? Да, така се гледа. Чекај, чекај, имам уште едно нешто. Ти си ја посака марамата. Еве ти и марамата сега. А, можам да дишам? А, не мораш, бе. Не трае долго играта, една минута. Што, леле, извини ако те кубам. Не, бе, нема врска, твоја си е. Наша си. Шо правам, да знаете. Лом те направи, била. Ајде едно чворче, бе, што? Е, не дека планираш друг пат да носиш машнава, нели? Марамава машнава. Значи, имате една минута на располагање. Црвените топки носат три поена, жолтите два и сините еден поен. Започнувате на мој знак. Три, два, еден. Може! Хајде, Биба! Да, за малце, ема, ајде! Погоре! Биба, појако, слободно кажувај, бидете во комуникација, па сепак став. Посилно! Посилно! И можеш и од земја да ги тапкаш. Ајде! Сега е шансата, ако нешто те нервирала, ема била, да слободно во глава да погодиш. Ќе нема како да ти замени. Тоа е тоа, ајде! Одлично ви оди сега за сега. Одвртја мрежата, одвртја мрежата. Стој, стој. Има уште 30 секунди. Добре, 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 добре. Ајде, ајде, ајде. Ајде, мавај, мавај. Мавај, мамо, мавај. Добре. Мамо, мамо, мамо. Ма, ле, мама, како грабувач на банка си од каубојски филм сега. Ајде, уште 13, 11, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1 и тоа е тоа. Не знам дали таа ќе ви ја бројат, држи ја во рака, ќе видиме како ќе одлучат. Биба, може слободно да се отплетка сега, ако можеш. Дојди, ама, дојди до мене. Дојди, дојди да ми го разубавиш кадарот. Дојди, мамо. Додека не гледа мајка ти. И вкупниот резултат 38 поени, одлично. Добро. Супер беше. Може да се вратите. Фати, фати, види колку фати, бе. Така. А јас ги чекам Глумовска. Соња, Да. Глумовска, Да. Стамбол, цртичка, Джи. Джиоска, Оска. Шо бе? Како си тоа? Знаеш дека супер ти стои оздола. Не, имавме едни такви лустери во студиото, ама не се веќе тука присутни. Ко столна лампа беше. Повели да сте ги наочариме. Благодарам. Рубен, знаеш што треба да правиш. Сега не смееш да мрдаш од местото, само со раце. Добро, никако. Никако. Ако ми се прииде, ако ми се прииде у тоалет, ќе морам да издржам. Може? Сега, чекај, чекај, чекај. Леле, стварно ќе те вртам. Ве молам да ја сликате да си го имам ова. Чекај, а ќе нема добро, нема гледање. Да, чекај, чекај. Нема да ги тргам. Те вртам три пати, заборив Биба да завртам три пати. Не, не, не може да ме свртиш, тешко. Колку е три пати? Кој бе? Соња, каже. Како некое суштество, после емисија. Скоро откриено си, непознато за светската јавност. Може? Е, како Пеперутка си. Вие се натпреварувате во името на Пеперутка, Здружение за борба против рак и леукемија кај децата. Дајте сѐ од себе за да остварите што поголем резултат. Фу, добре. Ми текна зборот. Една минута имате на располагање, три, два, еден. Може. Црвените топки, три поена и... Јуху! Рубенс, можеш да кажеш, по на центар, по на центар. Подесно, подесно твое, подесно твое. Подесно. Ете така. Па не, баш така, ама. Па, па, па. Не сте, браво. Соња, дали си била кошаркарка, ракометарка, нешто? Во минатиот живот, мислам. Во аеродромска линија. Во аеродромска линија, а? Да, ја имам фатено во аеродром како игра. Да, ти него кога. Сега ти гледаш нешто или не, бе, не, не гледам. Че, сега ќе видиме дали не гледаш. Ма не гледам. За малце и мене ќе ме трпнеш. Има некој? Да, бутни доле, бутни надоле. Чекај, имате уште 15 секунди. Абе, ти вика, чекај. Абе, директорот, слушај го. Ајде, ајде. Одлично, Јони. Машалла, ќе имаме топ резултати. Бутај, бутај, брат. Абе, чекај, кај да ги ставам? Ја ќе вратам, на! Да видиш, може слободно да ги извадиш панчарите. Рубен, дојди, бе. Внатре се, брат, па. Чекај да видиме и вача на резултат. Одлично. Топ, топ, топ. 42 сега за сега на првата позиција, но тука не е завршена оваа втора игра, затоа што на ред се Тајфовски. Не знам што да кажам. Брате, ги наочарите назад. Ја ќе ти ги дадам. Фрка ми правиш во студио. Хух, тајфичката на свое место или тајфулиштето. Да, подготвени сте, така? Еве ти сега па назад. Пак намести ги. Ова намерно за фризурата да ма расипа. Што сташ на косата, брат? Што не? Пиво. Така, тоа најдобро држи, да, чекај, чекај вака да те наместам. Сега ќе те завртам три пати, брат. Кога ти знаеш дека не смееш да мрдаш од белата точка. Чекај. Чекај. Се стои тука. Подготвени сте? Више еднаш ве прашав и мислам дека сте. На мој знак имате една минута на располагање. Три, два, еден. Може! Брат ми го ти ливчето. Ми даде добра идеја, но само за да не погрешам, не се... Ајде, ајде! Немој така, не ми, ајде посилно. Вие играте во името на Здружението за дислексија Ајнштајн. Затоа, Џони, многу играјте малце подобро, ајде! Многу си јак, многу си јак. Леле, па и шутот го има, ќе се утепа. Али, да, јак сум, јак сум. Полека со нозете да не ти одземат поени. Подесно, подесно, подесно. Кога ти викам лево, подесно е тоа. Да знаеш дека сте еден спроти друг, нели, како во огледало. Кога се гледаш. Не таму, кога се гледаш со огледало, десната рака. Која ти е, лева или десна? Смири се, смири се. Леле. А, муабет. Тоа е тоа трик прашање. Полн сум вакви анекдоти. Владимир Владче, Стојан Раде, како Не таму. Брат, го тегнеш од преска. Таму, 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 таму. Коки, ко на припреми да си, брат. Еден. И тоа е тоа. Ете, ите. Дојди, ваму, да, да, фати камеричката. Да видиме. И нивниот резултат во оваа игра е 37 поени. Може слободно да се вратиш на твоето место, а јас да видам 38, 42 и 37. Уп, сега имаме и мал пресврт, претумбација во генералниот пласман, Додеви 4, Глумовски 4 и Тајфовски 4 поени. Ху, третата игра ќе одлучи кои две екипи или семејства ќе одат во финалето. Затоа едва чекам да започнеме со Штедиме електрична енергија. Прекрасни млади дами, мама и керка, подготвени за нашата трета игра. штедиме електрична енергија. Сега ќе се покаже моментот, Ема, колку навистина ти и викаш на мајка ти и велиш дека треба да штеди електрична енергија. Ова е твојата шанса, Бива, да покажеш дека си и ти, уствари, штедлива личност. Уф, од кај ми дојде оваа мисла, ни самиот не знам. Имате една минута на располагање, девет светилки да ги изгасите. Почнуваме на мој знак. Три, два, еден. Може! Значи, битно е каде ќе погодиш. Одлична, прецизна рака. Сега за сега штекерот е погоден, но не е изгасена светилката. Ајде. Ете и првата светилка. И тоа од кој друг, ако не од раката на Биба Тодева. Хајде, мисли на Борка. О, парите што ќе ги освоиш одат за Здружението Борка. Ова сега, ај, јак се потргна понастрана. Обично кога ќе се тргнам, подобро им оди. Ајде, една изгасена светилка, уште 30 секунди со ова темпо. Се надевам, уште една ќе биде изгасена. Одлично ви оди. Сега за сега. Ама дека бабата требаше да игра, затоа што она е најштедлива кај нас. Многу добро им оди. Овдека, ова, значи. Ајде! Уште 14! Две светилки имам изгасени! Леле, ја морам една за вас да пробам. Леле, молим те. Доста веќе. Тапа сум ја. Је, три! Три, пазете, не запалите! Еден! И четири светилки со свирежот на судијата. Одличен, че убаво изгледа. Една, две, три, четири светилки, супер се. Марш на место. А ја ги чекам моите следни натпреварувачи. Сонја и Рубенс, Рубенс и Сонја или Соруб. Соруб. Подготвени? Да. Да. Може да започнеме, така? Имате една минута на располагање, девет светилки да изгаснете. Девет? Биба имаат четири, значи ако изгасите пет, сте во финалето. Самото финале сакав да кажам, ама подобро е само финалето. Така е. Ако изгасиме три? Жал ми е, само 300 евра ќе освоите за вашето здружение Пеперутка. Мора пет. Мора пет. Мора пет, е, па да започнеме, една минута на располагање на мој знак. Три, два, едно. Може. Сој како тргна него по мене, мама, не по... И дали имаме, немаме сѐ уште изгасено ни една светилка. Една. Сонја ми е, ја. Ајде, зима, ајде, удри! Удри! Сега е времето да ги излечиш сите фрустрации што ги имаш во животот. Сконцентрирајте се. Гаѓајте во долниот дел. Мислете на штекерот како да е огромна мета. Значи, како да немате никаков проблем да погодите. Ајде, се мрднам и сега. Да, ете две светилки! И три, одпут, пази, пази да не ги запалите, дека ако ги запалите не се бројат. Четири! Сега, за сега изедначен резултатот, ако вака заврши. Една, две, три, четири. Пази. Пет! Една, две, три, четири, пет. И ако вака остане во меѓувреме, ако не запалите ни една, тоа е тоа. Го имате оној резултат кој што сега за сега ви обезбедува влез во финалето. Но остануваат и нашите последни натпреварувачи, Тајфуновски, не, Тајфовски, Тајфуновски. Тајфовски, кои што ако остварат пет или повеќе, одат во финалето, доколку остварат помалку, ќе си одат дома со 300 евра. Знаете да жонглирате? Ја така знам, чекај, чекај, чекај. Како не? Ќе ни ја вратат таму камера. Ве молам, топката, ако може да ни ја вратите. Не реков да ме утепаш. Хига, така убав ме прави на камера да изгледам. Имате една минута на располагање, девет светилки да ги изгасите. Сите се запалени сега за сега. На мој знак почнувате. Три, два, еден. А, чекај, во меѓувреме, тајфата како стои со спорт? Ой, намерно ме се знаете. Три, два, еден. Може. Лабаво, брат. Лабаво. А, брат, замисли си. Брат? Чекај, боемчини сте, сакате да си седите во кафанче, да си пиускате, да си јадете, таква работа? Џони, една не може да погоди. Замисли си ова дека е салатка и дека треба да стаманиш, да мавнеш. Така да. А ако поише ти одговара ракиичка нека. Брат, дај ме, ајде бе, брат. Ајде, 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 една. Се да запала. Да, само момент да видам, за да како не би погрешил нешто. Играат во името на Здружението за дислексија Ајнштајн. А со рака да Една. Пази, само и таа еднаш имате да не ја запалите сега, молим те. Ајде, ајде, имате уште 10 секунди. Ајде, барем уште една онака за ете, а така, да биде две, да не биде една, ко ни една. Четири, три, два, еден. Тоа е тоа. Не се разочарувајте, што туку успеавте да им обезбедите на Здружението за дислексија Ајнштајн 300 евра. Што значи во финалето ќе ги видиме семејствата, семејството Додеви Боркици, се извинувам, и семејството Глумовски. А генералниот пласман можете да го видите 675. А сега е време, драги гледачи, да ги извлечеме и оние натпреварувачи за нашето следно коло, оние редовни плаќачи на сметките за електрична енергија, кои што имаат право на учество. Тоа е тоа, сега го очекуваме бројчаникот да се појави и ете го нашиот прв натпреварувач, што ќе дојде од Струмица, потоа од Охрид, Делчево, Кавадарци, Битола, Васил Главинов, тоа е од Скопје, Гостивар. Значи, влечеме три натпреварувачи, Прилеп и шест резервни, Штип, доколку, нели, не може некој да дојде од останатите. Значи, ги очекуваме нашите натпреварувачи од Струмица, Охрид и Делчево. Морам малце вака да се поспремам, затоа што сега е време за големото финале, кое што ќе одлучи кај кого ќе одат 500, а кај кого 1000 евра. Добро е да знаеш дека имаш некој што секогаш е тука, подготвен да ти го олесни денот. Со Е-Пункт плаќајте ги онлајн вашите фактури за електрична енергија со само еден клик. Регистрирајте се за Е-Пункт на evana.mk. Евана, секогаш тука за вас. Дојде време за големото финале. Повелете по една топка и едниот и другиот тим. Треба да изиграте четири топки во низа, хоризонтално, вертикално или пак дијагонално. Работата на спротивниот тим е да го затвори пристапот до тие четири лопки, топки и како сакате останати опки. Имате 3 минути на располагање, доколку не успеете да наредите четири топки во низа, броиме кој има повеќе топки од својата боја внесено во ова прекрасно што и да е. Океј, тоа беше тоа. Три, два, еден, Рубенс. Не, намерно. Мавај со топката, тоа ти е работата. Може, започнуваме. Ако погодам некого, не. Не, не, не одговараш. Значи, вие сте први. Ајде. Ете, така. Гледајте сега, Ема и Бива, да им затварате. Нормално истото важи за вас, Соња. Соња е на ред. Ует, Соња бе, срце мое. Може, Ема, слободно да маваш. Леле, леле, ќе треба. Аха. Ух! Да видиме дали Рубенс прецизно ќе успее да изигра и да ја затвори низата. Ема, можеш да играш доле или пак мене да ме изиграш. И Соња, стајме. Срце мое. Добро, ше и Бива реши да изигра во твој стил. А Рубенс па сакаше да покаже дека е твоја. Ајде, Ема. Емче. Ема, Ема, ти имаш најпрецизно раче. Емче, раче, мај. Че да ги видиме рачињата? Да. Што е рачиња? Ајде, ајде, Сојне. Океј, имаме уште 2 минути, што значи доволно време. Знаете дека и Сашка, мојата шефица, е облечена во боја. Ајде, Таква? Сакам и да, Сашка, дојди! Дојди, зашто си таква? Нормално, за ова ќе бидам казнет со 15% од плата, ама нема везе, вредеше. Чекај да видиме што се случува на нашата табла. Рубен се реши да ја мава Ема, место. И сега за сега. Каде? Гледам ја ќе, ајде, Сојне! И три, значи, гледај. Кога фали или пак вие да затворите, ајде. Сега пази, мама. Ајде, Ема! Се зависи сега од тебе. И успешна, прецизна рака, уште минута и 20. Ете, играме. Значи, пазете. Абе, Ема, озбилно, као мала кошарка си играла нешто такви работи или? Не, ама дечко кошаркар сакаше. А дечко кошаркар сакаше. И што правеше? Ќе си ги затвореше очите и кошарка играше со него, молим те, сега. Те, какво везе има, имате уште 55 секунди, се извинувам, Сојна. Нема везе. Чекај, пазете. Значи, не кажувам. Ема, гледај убаво. Значи, во игра се дијагонално, хоризонтално, но Соња ти го расипа. Ти ја расипа низата. Ние сме на ред. Вие сте на ред, да. Интересно. Знаете дека за прв пат играме цело време? У, дијагонала се стварно! Ау, да. А како не видовме цело време дека се четири? Када, зашто порано не кажавте дека се четири овде? Ама вие сакавте пет. 1000 евра освоивте за Здружението Борка, на кој што си била и ти претседател, а вие им обезбедивте 500 евра на Здружението Пепирутка за борба против рак и леукемија кај децата. А сега Честито, ајде, честито. Благодариме. Благодариме, да. Ај, честито, ја да ви направам. Честито. Ама не сум ја крив, бе, Рубен. Не ти кажав дека треба да Ама не сум ја. Пробав. Виде, ќутев. Честитки, дами. Можете сега слободно да се вратите на вашите места, затоа што сега дојде времето кога јас го повикувам и претставникот на Евана. Драги мои пријатели, сега е моментот кога ги доделуваме оние огромни прекрасни ваучери, а тоа најдобро го прави Атанас Ковачевски од Евана. Господин Атанас, повели вака микрофончево за да не биде. Јас мислам дека поинтересна игра, понапната игра, не, до самиот крај нема. Не, не, ја умрев. Искрено. Многу беше динамично и забавно. И благодарно што се појавивте во емисија уште еднаш. Ај сега да ги поделиме. Ви благодарам јас. Да, сега е време да ги доделиме и наградите. А ја ќе го додам микрофонот. Значи, третото место или 300 евра одат кај Здружението за дислексија Ајнштајн, а тука е нивниот претставник и Дамјан. Во нивно име се натпреварува Тајфовски, па по тој повод го повикувам Коки или Валатко, Влаче, Стојан, Раде, Ѓоле да дојдат и да го доделат ваучерот. Ето така, Дамјан, повели. Дојди, дојди, не бегај ти со тоа. Ти треба, чекај, јас вака ќе некако да се наместам. Чекај, вака, ти благодарам, Атанас. Не, тој знае, со искуство човек. Дамјан, повели прво, уствари, Коки, врачи му го чекот. Е, друга. Благодарам. Толку може. Добро, добро, толку што. Че намести го вака за сите да знаат. Први срви, втори мотори, трети ракети. Трети ракети, така е. Дамјан. Така, да изразам голема благодарност до Тајфата за ваучерот и овие средства ќе ги намениме за подигање на јавната свест за дислексијата. Второто место или 500 евра одат кај Здружението Пеперутка, Здружение за борба против рак и леукемија кај децата. Во нивно име се натпреварува семејството Глумевски, Рубенс и Соња. Ве молам да повели еден од вас претставниците, е да Сојна. Сојна, нашето Сојне. Значи, ето вака. Така, знам. Соња, да. Може да го повикам претставникот? Разбира. Наташа, повели, мадам. Повели. Епа, Наташа, ајде, како планирате вие да ги искористите овие парични средства? Прво сакам да се заблагодарам на квизот Среќно семејство и на Ивана што потегна ваква иницијатива, вакви хумани емисии. На Соња и на Рубенс исто така. Овие пари ќе бидат искористени за работата на родителскиот дом Пеперутка, каде што престојуваат родителите на болните дечиња. А сега е ред да го доделиме и овој прекрасен ваучер од 61.500 денари или, народски кажано, 1000 евра. Ема, повели како претставник од семејството Додеви да го земеш овој чек. А сега ќе го повикам и претставникот Биба Додева да повели на сцената за да си го земе ваучерот. Да, првин да се заблагодарам. Да, ти заблагодарам и тебе. Нема проблем, Биба. Да, ви благодарам. Добро. Да, да. Биба, како планирате вие да ги искористите овие парични средства? Јас исто така би сакала да се заблагодарам на Ивана, освен тоа што не поддржува, значи, и во други активности кои што ги правиме со организацијата, со Здружението Борка. Овие средства ќе бидат искористени, ние точно израчунавме дека околу 15 нови перики за жените со лош социјален статус ќе бидат купени, затоа што ние ги доделуваме бесплатно на сите жени во Македонија. Драго. Да. Се надевам немаш ништо против што со ќерката вака. Си стоиме гушнати, Атанас, ти, да, пред те. Драги гледачи, тоа беше сѐ за денешното издание на Среќно семејство. Бидете со нас и следната недела. До тогаш, уживајте. Чао!